Привршуваат подготовките за завршниот дел од манифестацијата Денови на Кочанскиот Ориз 2014-та, во кој централно место ќе имаат традиционалните обичаи поврзани со жетвата на оризот. Викендово Кочани се очекуваат гости од Полска, Унгарија, Турција, Бугарија, Словенија и Србија, кои се вклучени во содржините на манифестацијата. Дел од нив ќе почнат да пристигнуваат од утре. Првите настапи на фолклорните состави се планирани в петок на 3 октомври. Според програмата на манифестацијата, концерти ќе се одржат во неколку места во Кочанско, во селата Бели и Прибачево и во Зрновци. Во соседната општина Зрновци ќе настапат културното уметничко друштво Медвеге од Република Србија со листка од Турција Чидам Таштан со оркестрот на основното музичко училиште Ристо Јуруков. Градскиот хор од Штип и фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари. Публиката во Прибачево ќе може да ги види фолклорните состави Добринище од Бугарија, Дахот од Турција, Бучим од Радовеш и Домакин од Кочани. На локалитетот кај Дабод во селото Бели ќе настапат фолклорните состави на Унгарија, Јесеница од Словенија, Кочанските Руен и Мугри, како и Евергрин Бенд. Сите концерти започнуваат во 19 часот, а организаторот за посетителите обезбедува и дегустација на традиционалните јадења од ориз, пилав, сутлијаш и лапа. Во сабота од 19 часот на летната сцена во Центарот за култура Бели Мугри ќе се одржи голем меѓународен фолклорен концерт на кој ќе настапат сите гости.